Почитувани сограѓани, јас како кандидат за градоначалник од општина Бусилово од Социјалдемократскиот сојуз, во мојата изборна програма, како една од приоритетните теми ќе биде заштита на животната средина и развој на еколошката свест. Тоа го зборувам од аспект, бидејќи во моментот и јас самиот работам во Одделението за комунални дејности и многу ми е позната оваа проблематика. Во моментот еколошката свест во општина Бусилово и комуналната хигиена не е баш на задоволително ниво. Тоа е причина за тоа се постоењето на дивите депонии во сите населени места, кои што поради недостаток на технички средства и финансиски средства тешко се одржуваат. Мојата визија за развој или надминување на овој проблем е дислокација на овие депонии на одредено прифатилиште кое ќе биде позиционирано на друго место и ќе има капацитет да ги прифати и да ги одржува. Исто така, планирам во мојата програма да работам со целни групи млади и повозрасни, се со цел развој на екологијата, еколошката свест и еколошката мисла, бидејќи тоа би влијаело на подобрување на еколошката свест на сите граѓани во општина Бусилово.